Ние одиме понатаму. Следниот со кој што ќе се чуеме е струшкиот граначелник господинот Рамис Мерко. Господине Мерко, се слушаме ли? Да, господин Ордановски. Добро утро од Струга. Мирменджес од Скопје. Кажете ми прво, каква е ситуацијата во Струга, кажете ми. Од вчера е воредна состојба. Нашиот Славчо од временска прогноза, вели стружаните, многу строго се придржуваат до сите пропишани мерки. По ваша проценка, каква е ситуацијата, градоначалниче? Да, веќе неколку дена се преземени сите мерки кои се и одговорност на локалната самоуправа и на, да кажувам, јавните предпријатија, противпожарната служба, медицинскиот центар, совети на местни заедници, младински сдруженија, хуманитарни сдруженија, политички партии, институции и така натака. Сите се организирани на ниво на својата одговорност да се на некој начин справиме, односно намалиме штетите од ова од овај вирус или од COVID-19, кој за среќа во Струга уште, да речам, не е навлезен, бидејќи немаме случаеви, иако што имаме и жители кои се дојдени од Струга. Една од причините за стравување беше и релативната близина на Струга до Дебар. Познато е дека стружани, еден број од стружани имаат редовни контакти со Дебар, нешто и деловни, а нешто и роднески и така натаму. За сега нема констатирани случаи во Струга на вирусно заразени. Па, ево како што слушаме и од самиот директор на медицински центар, како што слушаме и од министерот и заменик министерот за здравство, за наша среќа, значи нема, и се надеваме дека не треба да има и понатака, но ние мора да се справиме со можното кое може да не очекува денес или утре. Господине Мерко, Струга се разбира близко до соседна Албанија, границите се затворени, но има едно цел потез, да кажем, од километри каде што има хотели, ресторани, коцкарници и така натаму. Каква е ситуацијата со тој вид на јавни објекти во општината? Дали се затворени, дали се почитуваат напастијата од владата? Да. Значи, ние сме биле загрижени за отворената граница, бидејќи ги имаше многу граѓани на Албанија кои доаѓа во Струга, да речеме Охрид, односно бега од коронавирусот од Албанија, па доаѓа куќа да седат како по слободно подписно, ево така, градови без случаи да коронавирус, но сега со затварањето е, мислам дека малу е полесно и за нас, затоа што ќе се намали тој интензитет на граѓани, но од друга страна мерките од владата во целост, можам да кажам дека се граѓаните се придржуваат и ќе се придржуваат и понатака, бидејќи и самата влада, односно Министерството за надрешни работи, преку полицијските станици, преку нивните службеници, со нашите апели веќе граѓаните се придржуваат на мерките за, на влада. За крај да ве прашам, господине Мерко, министерот Филипче, кој е главен за целата оваа ситуација со коронавирусот во Македонија, најави дека Струга ќе биде една од првите, ако не и прва општина, каде што масовно ќе се спроведе тестирање на граѓаните за да се провери позитивноста или негативноста на коронавирусот. Сте запознаени со тоа? Сте во координација? Се подготовките? Да, кога да ќе се случува тоа? Веќе вчера и минатите денови се зведоа бризеви од лица кои се дојдени од странство, кои исто така
се придржува на мерките на владата, тум доаѓа, легува во карантин, и ние тука се плашеме малу повеќе да нема заразени, но колку шо скуша во заменик министерот сношти, дека од сите тие призеви, сите се негативни, така што за сега нема некое место за плашење, односно ќе работиме и понатака, значи во превенција на сите состојби, и кажам многу отворено и им се заблагодарувам на јавните општински предпријатија кои се на нозе, како комуналното предпријатие, така и водовод и канализација, кои влегува радикално на дезинфекција на сите улици, на сите сокаци, на сите места кај се контејнерите, значи противпожарната служба во секојдневно и ноќно работи во мијење на улиците, така што во овој поглед општината со местните одбори, местните заедници, со хуманитарни заедници на млади, не со политички партии, со институции, е на нозе и ова работа се одбива безпрекорно. Зотри Мерко... Веќе продавниците сите снабдени со намирници и прехрамени производи. Туалет хартија, има ли туалет хартија? Има. Добро, тоа е најважно. Нема кузни во тој прилог. Значи, и многу помали предпријатија или правни субјекти, градежни субјекти работат и сега, така што сепак се одвива животот, но секогаш се придржуваат на мерките на владата. Зотри Мерко, Фарлимидери Чум, Мирупавшим, ќе се чуеме и следната недела, ако треба, зависи од ситуацијата. И да дај Господ да немаме коронавирус. Благодарам многу на јавувањето.